Здраво на сите, одиме со уште едно обраќање поврзано со денешниот датум, 9 август, а тоа е Светски ден на љубителите на книги. Ова обраќање, кажав, се однесува на оние кои сме љубители на книгите, пред се пишаниот збор. Тука се гледам себе си на чело. Сите оние кои посакуваме секаков еден вид жанр на литература. Секојдневно се надградуваме себе си со знаење, кои преку минатото, односно историјата, размислуваме за сегашноста и градиме визија за иднината. Верувам дека бројот на личности во цел свет во иднина нагло ќе се зголемува, кои ќе бидат приврзаници на пишаниот збор. Пишаниот збор ќе завзема се поголемо место кај секој еден човек. Да поминуваме повеќе време покрај пишаните зборови. Ние знаеме дека за нив нема алтернатива. Без разлика на се, искрено се надам дека ова видео ви се допадна. Лајкови, коментари, споделувања. До следен пат. Поздрав!